Кинисавме удолу двајцата, онаму каде што забрането беше. Ни оти имаше стоп знак, туку по некое непишано правило, кое секогаш сме го повторувале со уста, ама никако во умот да ни влези, та почнавме еден со друг да се јадеме, како ненаситни во мевовите од пуста желба со смет да ги наполниме, како улави, како недоделкани оти ни се чинеше дека вкусна храна е. И еве до каде стасавме, ти мене подолго ме гледаш, како да сакаш нешто да ми кажеш. Јас тебе избегнувам да те погледнам, оти не знам што би ти рекла. Додека меѓу нас како ѕид зборови одамна плукнати стојат. Цигла врз цигла со малтер клетва залепени. А ниту ѕирка, ниту проѕирка, за барем еднаш да се опулиме ко луѓе, чунки така треба, така мора. Кинисавме удолу и ти и јас како без кочници, со луда надеж дека ќе можеме да сопреме или детска наивност дека ќе застанеме, без некаде попатно да ни се урни за вербата и дека покрај се, вака или онака ќе извлечеме жива глава, без да помислиме оти на тој пат никој без лузни гребаници поминал, оти поостро и поболно нема од човечкиот јазик. Еве кај сме. После години и векови заедно со души секоја на своја страна, како патници кои во различни возови се, со постела во која меѓу нас празно и ладно место зјае, за не дај Боже случајно да се допреме или љубов еден на друг да си дадеме. Оти горделивоста и на обајцата одамна ни е поважна од кроткоста со која се го штевавме. Кинисавме удолу, не знам како. И верувам дека не знаеш како, дали времето не изџвака или толку наивни бевме што мислевме дека љубов без труд успева. Та сега молчиме и главите си ги чукаме, како од оваа каша да излеземе и барем нешто наше да сочуваме, за пред себе да не се срамиме, оти кинисавме удолу, оти спас ни нема.